Струмичани веќе се подготвени за прославата на Новата година. Утре вечер ќе се слави најлудата ноќ во годината. Денес центарот на градот беше преполн со луѓе, музика, насмеани и среќни лица. Повеќето одлучиле Новата година да ја поминат во домашна атмосфера со најблиските, но има и такви кои ќе патуваат, а најмладите секако ќе бидат дел од струмичките кафулиња. Каде за Нова година? Ќе одите некаде или? Не, за Нова година дома. Сами, може и друштво да има, со постаро друштво, а иначе не одиме негде на вонка од домашните атмосфери, не. А за Нова година каде? За Нова година не знаем, уште не сме планирале. Дома. Дома двете. Според струмичките туристички агенции, голем е интересот на граѓаните за патување низ европските и светските метрополи: Будимпешта, Истанбул, Милано, Рим. Како и секоја година, така и оваа година, Туристичка агенција Нова Травел изготви богата понуда за престојните новогодишни празници и божикните празници. Најголема заинтересираност на нашите сограѓани има за зимските туристички центри, како што се Банско, Боровец, Пампорово. Исто така имаме изготвено понуда и за светските метрополи, како што се Будимпешта, Истанбул, Милано, Рим, Венеција, Дубаи, Прага, Будимпешта, Будва, Белград, Грција. Декември најверојатно е најубавиот месец во годината, исполнет со радост, исчекување, насмеани лица и желби кои чекаат многу остварувања.